Двајца фудбалери од Штип и еден од Кочани се дел од македонските У15 и У16 фудбалски репрезентации. Ване Крстески, фудбалер на Фудбалската академија Апостолов Пандев, како и Грегори Давков од Фудбалската школа Фудбал Старс од Кочани, беа дел од настапот на македонската У15 репрезентација, која одлично се покажа со репрезентацијата на кантонот Сараево, над која славеа со високи 4:1. Тие се дел од меѓународниот турнир Јосип Каталински Шкија во Сараево, каде настапуваат и уште против селекцијата на Босна и Херцеговина, како и фудбалскиот тим на градот Белград. Иван Николов пак, кој порано беше дел и од Брегалница, а сега е во редовите на струмичкиот прволигаш Академија Пандев, е дел од настапите на македонската репрезентација до 16 години, кој самиот е и нејзин капитен. Таму штипјанецот со македонската репрезентација ќе се соочи со репрезентациите на Азербејџан, Хрватска и Босна и Херцеговина. На 11 април Македонија игра против Азербејџан, два дена подоцна се соочуваме со Босна и Херцеговина, додека на 15 април играме против Хрватска.